Проектот Inform се занимава со анализирање на процепот помеѓу формалните и неформалните правила во државите од Западниот Балкан и има за цел да адресира еден недостаток во постоечката литература за европеизација, која до сега се фокусираше многу повеќе на приближувањето на европското законодавство кон националните законодавства на земјите од Западен Балкан, но при тоа не обезбедуваше доволно анализа и фокус на практичната имплементација на тие правила во пракса. Па така, голем дел на закони во последните 10-15 години беа променети, но нивното спроведување не вроди со очекуваниот плод и постои еден процеп помеѓу формалните правила, наметнати од ЕУ и спроведени од домашните институции, и неформалните пракси, односно како обштествата функционираат во пракса. Проектот беше фокусиран и ги анализираше разликите помеѓу формалното и неформалното во три сектори: во политика, во секојдневен живот и во економија. Тимот на Институтот за демократија од Македонија најмногу беше фокусиран на политичките процепи помеѓу формалните и неформалните правила, и тука ги анализиравме неформалните лидерски средби, распространетиот клиентелизам во земјите од Западен Балкан, како и неформалните влијанија во правосудството во Македонија, Србија и Словенија. Од оние наоди кои ги добивме за неформалните влијанија во правосудството, забележавме дека неформалните влијанија може да се категоризираат во две групи: инцидентни неформални влијанија, кои се случуваат кога одредена странка во одредена постапка сака да влие врз исходот и се обидува да влие врз судиите или обвинителите, и систематски или системски влијанија, кои се многу посериозни, кои вклучуваат одредена хиерархија на влијанија, која се протега низ целиот правосуден систем и е најчесто политички мотивирана. Додека инцидентни влијанија се забележуваат во сите три држави кои ги анализиравме: Македонија, Словенија и Србија, овие систематските или системски влијанија се многу по-распространети во Македонија и Србија, каде што улогата на политичките партии има големо влијание, особено политичките партии на власт, има влијание врз целосната хиерархија во правосудниот систем и начинот на кој функционира правосудството. Па така, политичките партии, односно извршната власт, извршува влијание врз судските совети, врз председателите на судови, и тие потоа по вертикала, односно по некаква хиерархија, може да влијаат врз носителите на одлуки, односно судиите. Иако големо внимание се посветува во процесот на пристапување кон ЕУ, големо внимание се посветува на владеење на право и независност на правосудство, нашето истражување покажува дека иако Македонија и Србија се кандидати за членство во ЕУ, и Србија има отворено преговори со ЕУ, а Македонија се надеваме дека ќе отвори оваа година, состојбата на терен, односно во пракса, е далеку од она како треба да биде, односно кои се европските стандарди за независно и непристрасно правосудство. И при тоа има уште голема работа за да се затвори тој процеп помеѓу формалните правила, наметнати од
Европската Унија и кои се дел од процесот на пристапување кон неју и она како е во пракса, односно како функционира правосудството во Република Македонија и во Република Србија.